Дополнителната заменичка во МВР Славјанка Петровска не го потпиша решението на министерот Накја Чулев, Ристо Ставревски, да биде началник на СВР Скопје. Во изјава за медиумите Петровска потегот го правда со тоа што за Ставревски имал аудио снимки, вршел притисок врз гласачи, бил соработник на поранешната министерка за внатрешни работи Јанкуловска и бил сведок во случајот Тенк. Иако по состанокот на кој присуствувале техничкиот министер и дополнителната заменичка, МВР излезе со соопштение во кое Ставревски е наведен како началник, Петровска во изјава за МИА вели дека тој е назначен без нејзин подпис. Таа го подпишала единствено решението за дополнителниот заменик началник. Чулев реагира дека назначувањето на Ставревски е во согласност со потребните критериуми. Лицето има потребен степен на образование, работно искуство и важечки сертификат за класифицирани информации. Тоа што бил дел од нечи кабинет не е услов или пречка за распоредување, ја подсетува дополнителната заменичка, дека токму незината секретарка била член на истиот кабинет, во кој бил Ристо Ставревски. Чулев и Петровска постигнаа согласност за началниците и дополнителните заменици во СВР Битола, Струмица, Охрид, Штип и Велес. Нивните несогласувања за СВР Скопје се последни во низата судири за разни прашања меѓу министрите и нивните заменици во преодната влада. Дел од медиумите објавија дека Министерката за финансии преку писмен допис им дала упатства на своите соработници како треба да постапуваат доколку некој бара да комуницира со Гордана Димитриевска-Кочовска, дополнителен заменик министер. Димитриевска-Кочовска предупреди дека забраната за комуникација го потврдувала стравот од разобличување на вистината и односот на власта во последните три години. Министерката за труд и социјална политика Рашела Мизрахи влезе во конфликт со дополнителната заменичка Санела Шкријелј. Мизрахи обвини за нерешавање на предмети со барања за додаток за туѓа нега, а Шкријелј возврати дека министерката не го познава законот.